Добро вечер, добро дојдовте во вестите на Канал 8. Во Основниот суд Кучани продолжи судскиот претрес против поранишниот командир на полициската станица Ванчо Тодоровски и неговиот заменик Санде Стојменов. Се разгледуваше одговорноста на првообвинетиот при барање за обезбедување на судија чија безбедност била загрозана, како и за исплата на надоместоци за прекувремено работење на дел од полицајците. Судскиот претрес против поранешните први луѓе на Кочанската полициска станица со денешното продолжение ја заокружи едногодишната постапка што се води по обвинението за злоупотреба на службената должност и изнудување пари, но и за уште две нови што во меѓувреме беа започнати. На ова рочиште, вниманието на судот главно беше насочено кон второто обвинение, што се однесува на екс-полицискиот командир Ванчо Тодоровски, дека незаконски одобрувал исплата на надоместоци за прекувремено и сменско работење на одделни полициски службеници. Тој се товари дека со таквата постапка го оштетил буџетот на државата за над 89.000 денари. Во врска со обвинението, сведочаат тројца полициски службеници, кои потврдија дека биле ангажирани за работа во смени според распоред за работа што го подпишувал командирот. За таквиот ангажман, околу 20 месеци добивале и паричен додаток во висина од 5% од основната плата. На продолжението од судскиот претрес се разгледуваше и третото кривично обвинение против Тодоровски за неговата одговорност при барање за обезбедување судијка од Основниот суд, чија лична и семена безбедност била загрозена. Бранителот на обвинетите побара од постапката да биде изземен поранешниот помошник полициски командир Санде Стојменов и да биде сослушан во својство на сведок. Тројца полицајци како сведоци потврдија дека биле ангажирани за обезбедување во судската зграда, но писмена белешка за тоа не изготвиле, затоа што најверојатно тоа го сторил нивниот сменоводител. Исто така беше сослушана и судијката Сузана Спасова, која побарала полициска заштита во судот и пред својот дом поради закани што ги добила од трети лица. На сослушувањето, поради отсутство, не беше сослушан сменоводителот на групата, заради што судијата Јаким Илиев донесе одлука претресот да биде прекинат. Предходно беше разгледано и првото обвинение против првите луѓе на полицијата за злоупотреба на службената должност и изнудување пари, при што на сослушувањето еден сведок потврди дека од страна на полициски службеник му било одземено моторно возило со бугарски таблички. Причината за тоа бил царински прекршок заради што платил казна од 10.000 денари, а парите му ги дал на адвокатот на обвинетите. Продолжението на судскиот претрес е закажано за идниот месец. Тогаш ќе бидат сослушани 12 полициски службеници во својство на сведоци. Превршува изградбата на атмосферската канализација на улицата Маршал Тито, како и реконструкцијата на кровната конструкција во Средното општинско училиште Лјупчо Сантов. На лице место дојде општинска делегација предводена од градоначалникот Димитровски за да види како течат градежните работи. Проблемите со поплавувањето на деловните простори и објектите за живеење на граѓаните од улицата Маршал Тито и дел од Глигор Апостолов Гочо ќе бидат минато. Според одговорните во локалната самоуправа, со изградбата на инсталацијата за прибирање на атмосферската вода, отстранети се можностите за предизвикување штети кои беа редовна појава при обилни врнежи. Градоначалникот Димитровски со своите соработници направи обиколка на локацијата во близина на Основното училиште Свети Кирил и Методи, каде до неодамна се изведуваа градежните работи и ја констатираше состојбата на лице место. На две места улицата е пресечена, на 7 места се ставени сливници од левата страна на улицата Маршал Тито и еве овде околу 400 метри е изведена атмосферска канализација со ФИ 400, која што директно оди во Кочанска река. Изведувачи на работите се повеќе наши фирми со работници, најголемиот дел го изведува комуналното јавно предпријатие Водовод во делот на програмите кои што ги усвои Советот на Обштината Кочани и за ова последната делница која што денес га ја гледаме, која што гледаме дека е во завршна фаза, се издвоени околу 3,5 милиони денари. Димитровски најави продолжување на изградбата на атмосферската канализација во Централното градско подрачје, за што бил распишан нов тендер за избор на изведувач на работите. Проблемите со поплавувањето ќе се решаваат и на улиците Страшо Ербапче, Тодосија Паунов и Роза Петрова. За оваа намена се обезбедени околу 1 милион и 100.000 евра и се очекува градежните работи да започнат во јуни. Обштинската делегација го посети и Средното општинско училиште Лјупчо Сантов, каде се изведува поправка на покривната конструкција,
активност што заеднички ја финансираат Обштината и Министерството за образование. Според најавите, се очекува градежните работи да завршат до крајот на оваа недела, со што по реновирањето на тоалетите и поставувањето нов пот, ќе се реши проблемот со неколку децении стариот покрив на училишната зграда. Пожарот во кој изгоре објектот на конфекцијата Колор Д на површина го исфрли прашањето за функционирањето на соодветна хидрантска мрежа. Од Обштината велат дека ќе се преземат сите мерки за контрола на исправноста на уредите за гасање оган во затворен простор. Откако минатата недела целосно беше пеплосан производствениот погон на конфекцијата Колор Д, ќе се бара начин да се спречат слични инциденти. Оценка на надлежните е дека треба да се направи нова инспекција на уредите за гаснење оган. При интервенцијата на пожарникарите, драгоцено време се изгубило во полнењето на цистерните, поради малата пропусна мок на водоводната инсталација во скоро сите објекти во зоната лесна индустрија. Меѓу присутните очевидци при интервенцијата на пожарот се слушнаа и коментари дека во некои погони воопшто не постои хидрантска инсталација или пак таа целосно е неисправна и несоодветно изведена. Од Обштината ги демантираа таквите мислења, но се согласија дека е потребно да се направи нова контрола на исправноста. Хидранти има, меѓутоа не се во функција заради тоа што не е извршена техничка инспекција на тие објекти. Ние преземавме мерки заедно со надлежните служби од Дирекцијата за заштита спасување, заедно со нашата територијална противпожарна единица и заедно со органите на Министерство за внатрешни работи да се направат тие инспекции, да се провери за да не ни се случи тој немил настан, каде што имаме една комплетна фабрика, една комплетна конфекција да изгоре поентата, ќе ја даваме и понатаму на превентивата и на заштитата од пожарите за да не интервенираат нашите единици. После свадба тапани, вели народната мудрост, што во случајот значи дека мерки ќе се преземаат откако штетата на еден конфекцијски погон е направена. Погаснењето на пожарот беше констатирано дека среќа во несреќа е што се поминало со материјална штета, без повредени или човечки жртви. Предупредувањето за навремена превентива, иако собствениците на конфекцијата ќе ги чини скапо, за другите стопанственици ќе значи можен спас од слична судбина. На тој начин, освен заштитата на материјалните добра вредни неколку стотици милиони евра, многу поважно е што ќе се осигура безбедноста на неколку илјади вработени, ангажирани во погоните на лесна индустрија. Оваа година земјоделското производство ќе се субвенционира со 140 милиони евра. По категории за финансиска подршка на растителното производство се предвидени 51 милион 332 илјади 12 евра, а сточарското производство ќе се субвенционира со 32 милиони 520 325 евра. Во делот на мерките за дополнителна подршка на земјоделството во кои спаѓаат заштита на земјоделското земиште, премии и осигурувања, помош во сточарскиот сектор, материјални трошоци за спроведување на програмата, помош за одделни категории носители на земјоделско стопанство, се предвидени 3 милиони 203 252 евра. Со програмата за финансиска подршка на земјоделството за 2014 година се предвидени 14 731 707 евра за исплата на субвенции од претходните години. Критериумите за добивање субвенции остануваат исти како и минатата година, односно висината на подршката се намалува со зголемување на пријавените површини или грла добиток. Дел од агроекономистите велат дека е добро тоа што се зголемува финансиската подршка за земјоделство, но не се согласуваат со критериумите за распределба на субвенциите и висината на средствата за дел од земјоделските култури. Експертите укажуваат дека сегашните критериуми не водат кон окрупнување на земјоделското производство. Последниве години владата извојува стотици милиони евра за подршка на земјоделството. Агроекономистите велат дека постојат релевантни податоци за земјоделството од кои се заклучува дека има определен придонес во сеткупната економија, зголемен брутодомашен производ, зголемен извоз, поголеми приноси. Но предупредуваат дека постојат и индикатори што укажуваат на намалени производни капацитети и голем увоз на храна. Последните статистички податоци покажуваат дека има зголемување на вкупниот извоз, но и мало намалување на вкупниот увоз. Но бројките покажуваат дека Македонија натаму останува увозно зависна од храна. Увозот на храна и живи животни лани во споредба со претходната 2012 година бележи зголемување за 0,1% и изнесува близу 682 милиони евра.
Земјоделците не се плашат од казни. Лошата пракса да ги палат страништата и понатаму не се искоренува. Со цел да не бидат фатени од земјоделските инспектори, тоа го прават во текот на вечерните часови. Земјиштето се уништува, а граѓаните се гушат во загаден воздух. Земјоделците си продолжуваат со праксата на палење на страништата. Апелите на надлежните од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство упатени кон земјоделците не вродуваат со плод. Освен штетата што настанува при палење на земјиштето, горењето на хумусниот слој и опасноста од пожари, деновиве е забележано и големо загадување на воздухот. Земјоделските инспектори редовно излегуваат на терени и прават обиколки. Изрекуваат казни за сите кои ги затечат да палат страништа. Од почетокот на годината изречени се 5 казни на физички лица кои се откриени на лице место и една казна на правно лице, информираше Савка Веселинова, државен инспектор за земјоделство, подрачна единица Кочани. Таа рече дека согласно член 46 од Законот за земјоделско земјиште, според кој се забранува палење на оган на посевите и страништата, за прекрашување на законот предвидена е глоба од 1000 евра за правни лица, за одговорното лице 500 евра и за физички лица казна од 100 евра. За да ги избегнат казните, земјоделците страништата ги палат во текот на вечерните часови и потоа го напуштаат местото со цел да не бидат фатени од земјоделските инспектори. Веселинова додава дека во соработка со територијалната противпожарна единица од Кочани вршат едукација по населените места. Разговараат со земјоделските производители за штетата на земјиштето од палење на страништата и дека тоа е казниво со закон. Веселинова рече дека голем ефект од едукациите нема, туку позитивен тренд на намалување на бројот на палења има само од изрекување на казни. Кога согласно законот не биле предвидени казни, тогаш бројката на палење на страништа била поголема, рече Веселинова и додаде дека територијалната противпожарна единица од Кочани констатирала намалување на бројот на интервенции на страништа. Посебни простории изградени од цврст материјал погодни за проветрување, чистење, дезинфекција и дезинсекција, со постојана температура од 25 степени и влажност на воздухот од 65% и максимална хигиена на апаратурата што се користи за товарање и истоварање, се само дел од условите што мора да ги исполнат магазините за во нив да се чува брашно. Исто така, во магазинските простории мора да има погоден пот на кој не се развиваат паразити. Во новиот правилник, што веќе е излезен во службен весник, пропишани се 10 нови начини за ракување и пакување на брашното, со цел да се јаде побезбеден производ во кој ќе нема можност да се појават штетни материи. Според правилникот, за да имаме квалитетно и безбедно брашно, амбалажата во која се пакува истото мора да биде обезбедена со пломба. На пакувањето треба да има декларација, а особено внимание се посветува на квалитетот на вреките во кои се пакува брашното. Тие треба да бидат од јута, платно или хартија, а тежината на пакувањето треба да биде од 1 кг до 25 кг. Брашно може да се продава во рефусна состојба само ако за тоа операторот има придружен документ и ако условите за транспорт се на највисоко ниво. Носењето на правилникот во земјава доаѓа во исто време со откривањето афлатоксини во пченката во соседна Србија. Условите за појава на оваа мувла, опасна за здравјето на човекот, се токму несоодветните услови за чување на пченката и брашното. Освен посебен материјал за градба, складиштата во кои одсега ќе се чува брашното мора да имаат систем за регулирање на условите, средства за чистење на силосите и задолжително систем за мерење температура и влажност во секое време. Ако брашното е спакувано во вреки што треба да се остават во складот, тие треба да се редат накрасно и да се остава простор меѓу нив за вентилација. Ова е втор правилник за 2 месеца што ја регулира продажбата на брашно. Со измените минати од месец, секој трговец со брашно е должен пред да го пушти во промет, секое пакување да го означи со контролна марка. Прописите велат дека контролните маркички треба да се видливи и читливи, а при отворање на пакувањето трајно се оштетуваат. 2013-та со најголем број на заболени од овча сипаница во Кочани. Од нова година состојбата постепено се стабилизира, што не е случај со Виница. Во оваа општина, ако ланската година во текот на целата биле евидентирани 11 заболени деца, во 2014-та за само еден месец заболеле 15. Епидемиолозите смируваат, место за паника нема.
2013-та година заврши со најголем број заболени деца од овчас и паница во споредба со изминатите. Беше мирно се до декември, кога беа евидентирани нови 110 случаи. Во ноември имало 30, а за во декември со новите, бројката за цела година да порасне на 252 заболени деца. 2012-та завршила со 145 заболени, а 2011-та со 245. Од нова година па наваму состојбата со овчата сипаница во Кочани се стабилизира. Во јануари има ново заболени 45 деца, а првата недела од февруари само 9, информираше доктор Натка Карамфилова, специјалист епидемиолог во Кочанскиот центар за јавно здравје. Бројката на заболени расте во Виница. Ако ланската година во текот на целата заболеле 11 деца од овчата сипаница, во 2014-та 15 се евидентирани за само еден месец, истакна доктор Горан Николов, епидемиолог во оваа општина. Но и покрај брзината на ширење, епидемиолозите истакнуваат дека место за паника нема, бидејќи варичелата е сезонско заболување кое се појавува претежно во зима или рана пролет. Не е опфатена со календарот на имунизација и затоа вакцина против оваа сипаница нема. Иако болеста е заразна и се пренесува со директен контакт со заболеното лице, лекарите велат дека еднаш прележена остава траен имунитет и не се повторува, а не остава и посериозни последици. Се препорачува заболените деца да не посетуваат градинка. Болеста трае десетина дена, во која главна карактеристика е осипот простаден со покачена температура. Мерките за заштита се обшти, велат епидемиолозите, да се избегнува контакт со заболено лице и да се пијат повеќе течности и витамини. Болеста поминува за две недели, а антибиотици не се користат, освен ако се искомплицира самиот тек на болеста. Мартин Стојменов слета во Македонија со бронзата од Еврошампионатот во Лисабон. Вели, се подготвувавме напорно и медалот конечно дојде во свои раца. Огромна радост во спортско Кочани донесе бронзениот медал на Мартин Стојменов од континенталниот самит во Лисабон, каде изминатите денови беше собран кремот на европското карате. Стојменов во Скопје слета утрово. По приемот во Карате Федерацијата на македонската експедиција, која се врати со три бронзи и едно злато, Мартин пристигна дома каде најблиските и неговиот тренер подготвија прием за него. Првите впечатоци се извонредни. Ова чувство никој пат до сега го неам почувствувано. Ова е за мене еден голем успех. За мојот клуб, прво една голема благодарност до мојот тренер и до моите тренери од карате клубот Партизан, кој напорно трениравме веќе долги години и многу се подготвувавме за вакви првенства, но на претходните првенства, иако за малце ни бегаше медалот. Бронзата од Португалија во конкуренција на јуниори до 61 килограм има сјајна злато. Најдобриот спортист на Кочани за 2013-та успеа да се искачи на победничкиот пиедестал по репасашот, како во полуфиналето загуби минимално. Првата борба ми беше со Романецот. Неа ја тепав со многу голем резултат, 11-1. Втората борба ми беше со Турчинот, кој беше трет во на светско правенство. Неа го тепав со 1-0. Многу, исто така, многу добар противник. И третата борба ми беше со Данска. Данска е вице-шампион веќе неколку години и европски шампиони. Иако имаше малце нереално судење, но и судиите знаат некош да погрешат и мислам дека не беше реално од нивна страна, не ми досудеја неколку поени, но тоа е. Важно сме задоволни со овој медал. После имавме репасажен меч. Данецот ме влечеше, отиде тој во финале, освои прво место, и ме влечеше мене за репасажен меч за трето место. После имав борба со Босанецот, кој го совала со 3-0, и после имав борба со, за трето место, главна борба ми беше со Луксембург. Личните очекувања на Стојменов, но и на спортската јавност по ова фантастично остварување разбирливо растат.
Медалот од Европско, што доаѓа во вистинско време, ги зголеми апетитите за повторување на успехот и на предстојниот мундијал. Тоа е одличието што недостасува во колекцијата, понеколкуте злата од државните првенства и бронзата од Лисабон. Тоа беше се што ви подготвивме за вестите на Канал 8. Ви благодариме што бевте со нас. Пријатно!